Стотици шишиња денес каплуваат по водите на Вардар. Социјалните мрежи се преплавени со загрижувачки снимки кај тетовското село Копанце, на кој се забележува како реката има пластична покривка. Од Сдруженијето млади правници алармираат дека инспекторите мора да излезат на терен и да проценат дали е сторено кривично дело. Колку инспекторите кои ќе излезат на терен, затоа што според законот мораат веднаш да излезат на терен, а доколку видат дека постои сомневање за сторено кривично дело, тие сега по службена должност можат да го пријават тоа во јавното обвинителство, или доколку не постои основ за кривично дело, тогаш тие самите да постапат согласно законите. Состојбата со реката и во Скопје не е поразлична. На Пладнена патките друштво во водата им правеа пластичните шишиња. Скопјани предупредуваат дека отпадот од Копанце ќе стигне и до главниот град. Затоа бараат институциите веднаш да постапат. Надлежни се одговорни за тоа, ние што да кажеме. Штета, жал. Изгледа ужасно е, Вардарот е прљав. Мислам дека не доликува на ваков град, посебно Скопје познати по Вардарот и по чаршијата. Очигледно дека народот нема свест. Мислам дека треба построги казни, само така. Прво треба ние самите да се запрашаме како народ, што правиме, бидејќи сегден из државата е полно со ѓубре, полно со отпадоци, така да тоа е сепак човечки фактор. Комуналните предпријатија не си ја вршат работата, затоа е дојдено до оваа состојба, велат од ресорното министерство. Причините за ваквата состојба се должат на незадоволителното ниво на комунални услуги од страна на операторите, особено во руралните средини. Во овие подрачја е евидентирано присуство на помали или поголеми диви депонии на јавни површини, за чија санација и контрола се надлежни единиците на локалната самоуправа и општинските инспекциски служби. И додека од министерството бараат од градоначалниците и предпријатијата по голема ажурност за водните текови, полицајците од Тетово веќе трагаат по виновниците за оваа состојба. СВР Тетово презема соодветни мерки и активности за откривање на сторителите и начинот како е настанато толково количество на пластичен отпад по течението на реката, со што е предизвикано нејзино загадување. По расчистување на случајот ќе биде изготвен соодветен поднесок. Габриела Лескова, Сител телевизија.